Неформалната група „Вреди да си од Кичево“ на последниот работен состанок одржа средба со директори и претставници на основните и средните училишта кои гравитираат кон општина Кичево, со цел вклучување на учениците и наставниците во дел од активностите за наредниот период. Како прва наша задача што планираме да ја реализираме во текот на овој месец и почетокот на април месец, тоа е заедничка акција за чистење на Китиното кале. Целта ни е, како по втор пат, неформалната група „Вреди да си од Кичево“ да го исчисти калето и целта ни е да го заживееме. Во таа наша акција сакаме да ги вклучиме, значи, основните училишта, децата од основните училишта, со нивните наставници, дел од нив и дел од децата од средните училишта. Во рамките на планираната еколошка активност, неформалната група „Вреди да си од Кичево“ планира да ја вклучи и локалната самоуправа на општина Кичево, како и јавното претпријатие „Комуналец“, барајќи поддршка од истите, идентично како што и претходниот пат се вклучија и помогнаа во чистењето на Китиното кале. Преку овие активности, целта е истото да биде ставено во функција на различни забавни и спортски активности. Сето ова што го правиме е со цел тоа да ни биде пример и место за релаксација и за забава за сите нас кои што живееме во Кичево. Целта за да се исчисти калето и да се постигне нешто, односно сакаме на тоа кале да организираме некои хуманитарни забави, некое дружење, ликовни, дали драмски, дали театар, без разлика, со сите основни училишта и средни училишта кои што работат во општина Кичево. Освен во еколошки акции, претставниците од училиштата изразија подготвеност во иднина активно да соработуваат и на друг вид на активности, што оваа неформална група би ги организирала во иднина.